Над 70 пријави за нарушување на јавниот ред и мир во угостителски објекти по основ на бучава евидентира Секторот за внатрешни работи Куманово во текот на 2025 година. Претходната, 2024 година, имало само 29 пријави за бучава во угостителски објекти, соопшти Ивана Младеновска, портпарол на Секторот за внатрешни работи Куманово. Во СВР Куманово од почетокот на 2025 година до сега биле евидентирани 74 пријави во угостителски објекти на подрачје на Куманово, а кои се однесуваат за нарушување на јавниот ред и мир по пат на бучавост, додека во 2024 година биле регистрирани 29. Најчесто пријавите се во вечерните часови и по извршено фонометриско мерење биле утврдени седум прекршоци во угостителски објекти, при што биле констатирани нарушувања на јавниот ред и мир по член 8 од Законот за прекршоците против јавниот ред и мир. Исто така, некои угостителски објекти биле пријавувани по неколку пати и за нив биле поднесени соодветни поднесоци. Полициските службеници од Секторот за внатрешни работи Куманово континуирано се на терен во сите временски периоди и доколку биде забележано некакво нарушување на јавниот ред и мир, согласно законските надлежности, веднаш се преземаат мерки.